Igor Lehovský bude hodnotit vítězství Slávie v Mělnice, nevíme jakým jazykem, jestli česky, anglicky nebo makedonsky, asi makedonsky. I understand little English, little Czech, but I speak Macedonian. Tak my tam přiděláme titulky do našeho videa, tak how difficult was this game today? Ova utakmica za nás беше мало да кажам последна во 2018 година. Требаше да добиеме, остваривме нашата цел и задоволни сме со 3 бода. What happened at the beginning? You had chances, you didn't score, then you conceded 2 goals. It was 0-2. What happened? Па, влеговме малку во утакмицата малку слабо. Имавме доста прилики, но ете реализација секогаш е нашиот проблем. Па, но реализирав, среќен сум што реализирав 2 гола. И се надевам у иднина ќе остане исто, ќе остваруваме победи и се ќе биде окей. You scored 2 goals. You had a lot of assists, but today you scored very important goals. Are you happy with this? Yes. Пресреќен сум исто. Кажав тоа. Увек свака утакмица асистирам, но сега еве се оствари да дадам 2 гола. Пресреќен сум и тоа е тоа. You won a lot of games in a row now. Are you happy with this series with Slavia? But serious. Yes, сериозно е тоа што Славија е сериозен клуб, но ние ќе останеме сериозни и понатаму и ќе гледаме се да биде кој што треба. Okay, I meant you won a lot of games, like 6 games in a row now. You defeated all the opponents. That was really important for the season. Yes. Тоа е многу важно за нас што во 2018 остваривме 8 победи, 2 пораза, но идемо дали. Идемо, чека нас утакмица со Спарта и се надевам ќе оствариме 3 бода со Спарта дома. Ги повикувам сите навивачи, слависти и тоа е тоа. Очекувам 3 бода. How do you feel in Slavia? Are you happy in this club? Are you happy in this competition working with Ivan Božović and your schoolmates? Yes, во Славија се осеќам супер преубаво. Сум работел со Иван Божович. Ова ми е веќе четврта година. Задоволен сум, тренинзи се е професионално и се надевам ќе остане така и ќе остваруваме заедно јас и Славија позитивни резултати. Okay, good luck and happy new year and merry Christmas. Thank you, good luck.